Претставуваме кај чаре да бараме. Ова само треба да го јадиме вака. Со вакво расположение околу 2000 тутунари од Пелагонискиот регион денеска напладне повторно го блокираа граничниот премин Меджитлија, најавувајќи деветчасовна блокада на границата со Грција. На досега најмасовниот протест, тутунарите веднаш го пробија првиот полициски кордон, но на вториот застанаа на околу 200 метри од граничната линија, искажувајќи го своето незадоволство од ниските откупни цени и од игнорантскиот однос на власта. Сепак, со полицијата немаа расправи ниту судир. Дури Грција го работеше тутунот, ние го дававме за 30 динари. Ајде да поможеме 15 години државата стварно. Грција не го работи. Сите машини ние ги купивме, тие што беа нижачките. Е, сега кој не кради? Само Груевски и тие министри. Министерот и не ни треба да не иде повеќе. Тој веќе 15 пати дојде, колку и само вика, м, м, м. Неќиме ние такви луѓе. Тие даваат поддршка за сопственикот на А1 Велија Рамковски.